Наскоро од Македонска Каменица до селото Саса ќе се вози по нов пат. Од денеска е започната постапката за избор на најповолен понудувач кој ќе го реконструира 11 километри долгиот пат. Овој регионален пат е од огромно значење за жителите на општина Македонска Каменица и регионот. Знаејќи дека покрај поврзувањето на нашите две најголеми рурални средини, тоа е село Саса и Моштица, го поврзува и најголемиот економски субјект во Македонска Каменица, рудникот Саса. Со оваа инвестиција се надевам дека даваме дополнителен стимул за забрзан развој на социоекономските прилики во општината, ја подобруваме и мобилноста на граѓаните, нивната безбедност во сообраќајот. Тендерската постапка за реализација на проектот започнува денеска, а првите градежни работи, како што информираат надлежните, се очекуваат да започнат на средината од месец мај. Реконструкцијата на регионалниот патен правец Македонска Каменица – Саса ќе се реализира врз основа на годишната програма за изградба, реконструкција, рехабилитација и одржување на државните патишта. Во изминатите две години со општински средства се изградени 10 километри локални патишта во повеќето селски средини. Со новите 11 километри регионален пат, должината на реконструираните патишта до селата ќе се заокружи на 21 километар.